Општина Виница синоќа ја спроведе втората фаза од акцијата за заштита на населението од комарци. За разлика од првата фаза во која што беше спроведено ларвицидно прскање со ларвицидно еколошко средство на површина од 4 хектари по теченијата на Виничка и Градечка река, во втората фаза се изврши терористичко дезинсекционо третирање на површина од 500 хектари, исто со водно растворлив широкопојасен инсектицид препарат Аквакотрин, одобрен од Бирото за лекови. Очекувањата се дека бројката на комарци би се намалила на онаа бројка која што, нели, би претставувала, мислам, и очигледно ефект за луѓето, односно да ја нема таа наезда на комарци која што прави проблеми, нели, по функционирањето секојдневно на луѓето, а секако и би се прекинала таа алка на пренос на одредени заразни заболувања кои што се пренесуваат преку комарците. Во јуни и јули е планирано и авиотретирање на површина од 1000 хектари. Според надлежните, оваа превентива би требало да вроди со плод. Инаку, Општина Виница во 2016 година има планирано средства во висина од 880.000 денари за уништување на комарци, или вкупно 1 081.000 за спроведување општи мерки за заштита на населението од болести, од кои 105.000 денари за општа дератизација и 96.000 денари за контрола на квалитетот на водата.